Добар ден, дечки, мистер Тиолов, дека повторно со вас најдобриот машински инженер, најдобриот дотаж, најдобриот и најтрпеливиот постаналитичар, шо чекат паузиве да се заврше тама. Нема да чакаме сега, току ќе видиме шо се дешаваше, кој шо мојте видите партијава, дечки, да ви отпозумирам малце, најдобриот джагернаут, некој па ќе постоел најдобриот висп, позиција Гилевски тука, онма да се помагат, да се асистират со одлично супортање. Не знам што се дешават овдека. 20 минути пауза за овај лепешкаров тускар. Кој шо мојте, а видите, ги потапанвиме овдека. Ништо не се дешават. Некој удари тука малце нешто. И дечки, одамна не сме се чуиле, не сме се јавиле. Тоест, јас не сум се јавил со некоја објава, видео одговор на некоја постанализа или некоја утакмица изиграна во живо, така да се изразам. Ама како и да е, ќе имат поќе видеа, дечки, ова е после долга пауза, значи пробувам со една нова програма, сега нешто работиме овдека, и кој шо мојте видите, мал дидос тука јадам, и мојме скокниме малце, дечки, пошо така ова е една обична постанализа, и да видиме некој извида, дечки, овдека, најдобриот Лион, некој па ќе постоја, да видиме дека First Bloodов, да го проследиме, кој шо мојте видите маленко на позиција Omninite, Мават со Чеканов, и ова беше експертен паунс од страна на Сларков, успеа да створи доста простор за овај Лионов да може да се спасит, кој шо мојте видите уште е само уверен дека може да се тепат. Како и да е, ќе ајте уште неколку бокса погледи тука, одлично изигран од страна на Маленко и од страна на Гилевски, најдоброто дуо некој пат шо постоело Маленко и Гилевски. Како шо мојте видите, веќе овдека станвите интересно се терат на агресија. Другиве линии, дечки, не знам шо како се одвива ваму таму, партијава ја сметивме во Entity, во компјутерницана, ке нас, ке другариве. Ова беше одлично изиграна партија од сите тројца, имаше комуникација, имаше доста желба да се победи утакмицава, имаше доста добра и одлични боцки, кој шо мојте видите, експертно избегнување тука од страна на Гилевски, има мала провокација према Лионот, и тука сега против Крипови, против Кула и против два херои, храбро Маленко, да видиме овдека се оделија малце, и тука за жал јаде Дидос Гилевски, да видиме Маленко како ќе успе да се снајде во ситуацијава. Ете, го отепа на Лионот и was killed, најдобриот Omninite, некој па што постоел. Го имаме Outworld Devourerот Mr. B. Не знам, дечки, кој е Mr. B. Ама не може секој да види мистери. Кој шо мајте, видите овдека нешто мали дидоси. Ако Триантов, тоа ја јачат вторава. Значи, Триантов е многу јак херој, дечки, ќе правиме уште една пуста анализа за скоро сега со Маленко здравје, кој ќе имаме прилика да направиме една пуста анализа на една доста добра партија, исто си Гилевски играше таа партија. Кој шо мојте видите, се стркале овдека тускрево, ама не успеа ништо напред. Најдобриот ласхитер некој пат шо постоел, дечки, кој шо мојте видите. Еве да ви покажам како се ласхита со Джагернаут. И тука мали дидоси. Ама кој шо мојте видите, експертно хилинг салф му дадов тука на Гилевски, за да може помасивно да го искористи своето присуство со супортање. Маленко го искористува присуството долу во линијава. Земат експириенс, само флейн. Нас кокниме малци и да видиме дали Сларков тука ќе починит. И можна е да починит. Одличен телепорт, одлично.
тор левел деген аура за успорување на Сларкот да немој да бегат, да не се изиграват некој жабаров дека јак, да ми се јачат. Како и да е, дечки, играва течеше цело време во добар тек. И шо ба друга се каже, тета лабаво си коментираме, кој шо мојте видите, Лионов. Одлични айтеми, кој шо мојте видите. Немет ниједен варт на мапа, ба додише имет еден овдека. И тука дидос на малце инвокеров на... на Диваверов и кој шо мојте видите, Маленко и Гиле се спремет долу за поход. Ќе видиме како ќе се... Од вивет работиве горе во линијава, не се случуваат ништо посебно. И, дечки, Джагернаут со Power Threads е многу јак. И јас би го комбинирал Power Threads со Blink Dagger за поголема... за поголема подвижност, да речам. И не знам дали овде кај ќе е Дидос дрвово. Ама изгледа никој нема да е Дидос. Не можевме да си степаме кој шо требит. И Сларков почина. Сларков почина, мојме да видиме како се деси то. Одлично тука од страна. И Лионов почина, ова мора да се проанализират уште еднаш, дечки, ова. Морате на темелна анализа, еве почвиме од добра мирна перспектива да кажам. И Маленко тука малце дрско во лицето на Лионот му се постави и не се плашеше да биде наденат на боцките за сега да го измава со боксови. Одлично излечено тука од страна на Маленко и Гилески со едно ударче културно, ќе си го пандит на Сларкот. Одлично изиграна линија. Одлично дуо, морам да кажам. И мораме да скокниме малце, што ништо не се дешават. Еве зошто земате Power 3 здечки, за да имате енергија, за да имате плюс 9 стренгт, за лешрак да не ве падни со аутоатак. И кошо мојте ја видите, масивна тука... масивна игра од страна на Гилевски, доста дрско, доста агресивно, Dominating Wisp. Скокни ме малце, пошо ништо не се дешават и можно е, и пак се одјавива и Лионов, значи пак ќе вратиме сега за да видиме како ова се случи. Еве ќе го пратиме Лионов, дечки, плеер перспектив на Лионов. И не знам зашто ми давате инвокер, кој имам селектирано Лион, мојме пак да вратиме сега. Уште малце ќе вратиме за да проследиме цела ситуација кој шо тривит. И... стварно не знам... Јаво го Лионов тука на телепорт. И... мораме да проследиме... тука едно добро улти од страна на Маленко. Лионот почина. Кој шо мојте да видите сега... Маленко јајт мали дидоси. За жал. Ама пак воскилд, најсречниот омнинајт некој пат шо постоел. Не успеват да дозволит другите да го земет неговото убиство. Да ги... нафидат со злато. Рабе, скокни ме малце, дечки. Можно е сега горе да имаше некое убиство. Мислам дека сега ќе имате овдека мал дидос. Кој шо мојте да видите, лешракот почина многу лесно. И пробеше Тускаров да се снајдите овде од околу нешто да избегат, ама немат кај даот. Почина и двајцата многу лесно. Radiant's top tower is under attack.
борба во избегнување тука од страна на... Ама за жал, не успеа да биде спасен, кој шо мојта видите. И Триантов мој да починит, кој шо мојта видите. И Гилески мој да починит, значи масивен дидос овдека од страна на инвокеров. Обеше огромен дидос од страна на инвокеров. Ама шо да правиме, јас и маленко искористуваме просторот за да изфармаме, кој шо мојте да видите. Додека нашиот тим стварат простор со тактичко фидање, ние искористуваме простор за фармање, шо би рекле стариве. И не знам шо да кажам друго, дечко, не играм многу дота во последно. Малце ми е здосадено. Ама може од време на време да се приигрит. Да се исплескат некои лепешкари. Кој шо ме те видите, маленко тука... Не успеа да го спасит на сограѓанинот Дивауер. Одлично создавање простор, уште еднаш овдека одлична игра од страна на Триантот и на Омни Кнајтот. Шо мајте видите, најдобриот ласхитер некој пачо постоел. Мал дидос овдека. Културно туркање на кула, кој шо мојте видите, школски, со удари. И овај Лешраков е типичен лепешкар, немојте еден стан да погодит. И овдека сеќа јадам мал дидос дечки, мислам, од страна на Сларков и на... И кој шо мојте видите, неам мана за улти, ама зато се прајат Power Treats, за да смените на Intelligence и да пуштите едно улти, да пробате си степате. За жал овдека секако бев мртов најверојатно, ама успеав барем Тускаров да го скинам. Сларков го покажа Shadow Blade-от овдека, ова беше мал дидос за мене. Битно ми е, дечки, Infused Raindrops да си комбинирате со и кој шо мојте видите почина Омни Најтов овдека. Не успеавме да видиме како и опасна илузија од страна на Лешарацов, од страна на дедо Лешарац. Ма на скокни ме малце, дечки. Тој ме до малу акција да не се заебаваме. Шо гледате, ништо не се дешават. И дабл кил. Дабл кил, уште еднаш Лионов и Сларков. Значи, најдобрите сейф лейнери некој па че постоеле. Сларков и Лионов. Тактичко фидање 0-6 од страна на Лионов, 4-3 од страна на Сларков. Еко шо мојте видите, го снема во два потези и Омни Најтот тука храбро чекори назад, напред. Значи се сврти назад и... Типични дидоси. И овдека Сларков тактички застана. Еко шо мојте видите, ќе вратам дечки уште еднаш. Тактички, отко се затвори во Астрал, тактички Сларков стоеше во Вардов овдека. Дури не беше во можност да примети дека улти во немој е активирано. Уште еднаш прекрасно улти од страна на Маленко. И Инвокеров е во неволја, не знае што да направи. И за жал сам си се прегази со Метеоров. Сам си се столчи трипл кил за мопед. Дури ми е чудно, дечки, како можете еден висп да ги земи сите три убиства. Ма тоа е вештината, дечки, тоа е мистеријата и потенцијалот на еден висп. Тоа е одлични, благородни суштества од шумите. И ојте за Battle Fury, дечки, со Джагернаутов, ако вака ви се отвори простор за фармање, Релативно бавно Battle Fury. Овде кај јадов мал дидос, заборев да се телепортирам. Заборев дека имам телепорт.
И за жал немав мана за улти овдека. И не знам овој Паунсов зашо ме фати. Значи то сега ми приметено, порано Паунсов не беше окулесен за фаќен кошо. Мојте да видите се, бајги сум подесно од него. Ама како и да е, веројатно е тото. Мал дидос овдека дечки од страна на Сларков. Немојте да сторите ништо во врска со тоа. Ко ќе јајте дидос во мозокот и ко ќе не изреагирате како што треба. Ма зато сега јас создавам простор за Тимов да турнит кулава и одличен стан на двајца. И не знам зошто Дрвово е цело време на 200 енергија. Јас не знам зошто не знае тоа Лепешкаров да се излечи со третава магија. Сотириан протектор бегат в база да се наполнит со енергија. А мана имат куп. Ја стварно не разбирам, дечки. А скокни ме малце. Тоа се тие Лепешкари, кој шо мојте да видите. Мислам дека овде ќе имате едно добро фидање, кој шо мојте да видите. Почина Диваверов и Гилески се најде во лоша ситуација. И искрено не бе во состојба да асистирам овдека. Можев евентуално да дојдам поблиску за да се фатит Гилески за мене. Аба комуникацијата не беше баш на најдобро ниво во овие неколку наврати овдека. И за жал уште еднаш почина виспот. Но ништо страшно. Жртви некогаш мора да се направат. И кошо мојте видите најдобриот АФК Триант протектор некој па шо постојал. Цело време се кријат ни шумиве. 8 крипо имат. Земено цела партија. И тука веќе Battle Fury-то ми е прикрај, дечки. Со Battle Fury во ќе мојме многу убо да си фармаме после на мапава. И сега ќе има тепачки овдека најверојатно. Значи, еве сме најдобрите играчи некој пат што постоеле. Погледнете која војска сме со Висп, Дивауер, Омнинајт и Джагернаут. И кој шо мојте видите, одлично улти тука од страна, значи ова мора да вратим уште еднаш. Да видиме како Триант Протекторов успеа својата АФК тактика да ја примени во одлично позиционирање за да створиме добри услови за тепачки. Кој шо мојте видите, сакаше само на Лионов да го фати, а случајно и Сларков го фати тука. Не знам зашто му бегаше. Не знам зашто му бегаше. Али како и да е, не може да сторет овие лепешкари овдека ништо во врска со тоа. Мора да си умрет. Шо ете, видите, најдобриот Джагернаут, најдобриот сатир на сите времења. Дабл кил, дечки. Battle Fury-то е тука, 18-та минута, заедно со Power Trits. Имало и подобри тајминзи, ама не е лошо и ова е во споредба со... Пошто сепак бев против Лешарак и Тускар на оффлейн, замара ногу. И ојме сега кај мопет плеер перспектива, кој шо мојте да видите. Одлично тука почина и Лешараков. Сега се отворат простор да се турнет куливе. Мал релокейт тука тактички. Најдобриот фармер некој па што постоел прв во ранг листата. После Сларкот што зеде доста злато од што ме падна мене два пати и никогаш поќе. Та ќе видите најдобриот ласт хитер некој па што постоел лечки. Уште една кула. Заработив масивно злато, масивно количество на злато со дабл кил и две кули. И кој шо мојме видиме мопет и маленко повторно туркет средина. Веќе Тимов нивни нигде не мојме ни да го видиме. И не знам шо е со Багојве. Стварно не знам шо е со Багојве. Зошто толку багосано? Не знам, не разбирам. Ма како и да имаме, скокни ме малце, дечки. Да не ја тупиме многу, пошо ова видео оземат меморија. И кошо мојте да видите, тепачка имаше овде, кај ќе вратиме малце сега од перспектива на Омнинајтот. Храбро против сите. Против сите. За жив е и виспот, ама за... почина за жал.
и маленко. Овдека можеш да се излечит и втора да си стајат. Ете, то го направи сега. Значи, тактички, дечки, ушамовите, ви това беше тактички, за да не се уплаши Сларков, маленко го причека, тактички да потрошит и първа и втора магия Сларков, за да после то нема че да прет. Одлично улти, одлично улти, дечки, ова е најдобриот триант протектор некоја шо постоел. И не знам дали ќе успееме да опадниме на инвокеров овдека. Можно е да избега со невидливост инвокеров. Добриот Джагернаут, на кој па ќе постоел најдобрите, најдоброто трио висп омни најти Джагернаут, на кој па ќе постоело. Тактички телепорт горе пошел. Задоволство е да се фармет олку многу крипој наеднаш со Battle Fury, со Juggernaut. Ако сте го пробале, то ќе знаете, дечки. Одлично тука освежување со мана од страна на Гилески. Одлично. И не знам што се деси со Диваоров, ама Диваоров е типичен лепешкар. Фидаше цела партија. 6 пати умре, значи најмногу. Најмногу умрен од сите нашиот тим. И ништо не се дешава, дечки, јас сум афак в джунгла. И Гилески имаше нешто идеја овдека да направиме. А мислам дека ништо нема да се десит. Поиме само долу и ќе се вратиме. Се мислам дека ќе имаме Рошан да отепаме. Не знам дали го истепавме Рошан. И да жал, не успеа да го падна. Не знам зошто. Мора да се види уште еднаш. И не знам зашто маленко не го маваше, туку мораше рипел да му стави. Значи тоа беше прилично докшит тактика од страна на маленко. Ама како и да му се простуват. И најдобрите играчи грешат. Најдобриот омни на некој па што постоел. И провокација од страна на Лионов. И кошо мојте да видите, Тускарон невидлив и уште еднаш не баш многу корисно улти од страна на маленко и не се не обиде да го излечит на Гилески тука, значи мораме една мала критика на маленко да му дајме, шува беше малце себично, никој нема ни даст во мојов тим. Недобриот манта корисник некој баш постоел. И како и дедечки, можеше да биде спасен Виспов. Можеше и Лешраков пред тоа да умрит. Да не покажвиме прсти сега, ама ќе го окривиме маленко малце за недобро пресметаната игра, пресметаните маневри, да се изразам по нашки. Го гледаме Outworld Devourer, што ќе купи Daggerов дека имаме, скокнеме малце дечки пошо. Трид малце акција нас овдека. Трид малце акција. Мислам дека ќе го земе Рошан културно. Типични лепешкари, дечки, особено ова и Лионов. Значи, јас стварно не знам шо е ова ретардирани играчи. 0.13, 9-ти левел е 26 минути, 0.4 Лешрак, 3.10 Тускар, 5.7 Сларк. Инвокеров беше единствениот што направи нешто
Ама и тој беше лепешка голема. Не знаеше шо пред и како пред. Успеа нека убиства насреќа ги земи со... со Санстрајк. И мислам дека се ќе турниме, немавме крипој дечки до сега. Тоа е тоа типично куропецавање пред трета вакула од противниците, немој ме влезиме. И кошо мојте видите влегоја да се тепет. Почина Лионот уште еднаш за чудо. Никој нема даст. Не знам зашто никој немаше даст партија купено. Се потрнавме културно. Нема потреба од форсирање. Да займе поголем залет сега за бараки ве да ги искиниме. Кошо мојте видите, тактички го држам Power Трицов на Intelligence. Типичен лепешкар, Сларк. Не знам зашто маленко нема репел на него. Не знам зашто цело време на него нема репел. Шо мајте видите, најдоброто улти некој па што постоело од страна на Джагернаутов. Сларков е лепешкар. Лесно туркање барак и лесна партија, дечки, кошо мојте да видите. Најдобриот Джагернаут, најдобриот Висп, АФК 5 минути, најдобриот Омнинајт, некој па шо постоел. Ви кажви, дечки, како треба да играте друштвено, како да играте тимски, за да успеете да остварите лесни победи. Да знаете како да ги надмудрите на играчите. Најдобриот АФК играч некој пат што постоел, што мојте видите масивно искористуваат своето присуство во базава. Одлично. Од овдека имате на прекрасна перспектива на тоа што се случуваат. Шо се случува ваму долу, на другиот крај од мапава. Може се да се види овдека, шо се прети, како се прети. Не знам шо пробаа лепешкариве да направат. Чигледно, не им се исплати баш. Најдобриот трипл килер некогаш шо постоел заедно во комбинација со Дивауеров. И светиот вите со Омнинајт. Со Бладторн, кошо мајте да видите. Тактички Сајленс од страна Дивауеров. Од страна на Омнинајтов. И не знам што се деси со Тускаров. Само не знам што се деси со Тускаров. Кошо мајте да видите, готова е партијава, дечки. Типични лепешкари, мали дидоси, се доживеа, не мој ме сториме ништо врска со то. Битното е шо, еве, назад сме во пост-аналитичарската дејност повторно, значи, мистер Тиелов дека, најдобриот машински инженер, најдобриот Джагернаут од Западна Македонија. Ке имам други видеа со
малце пожив коментар морам да се изразам. Ова не беше некое многу многу труд вложено моментално во овие последни 20 минути што коментирам. И да го приметите то, како и да е, Мистер Тиел уште еднаш ве поздравува, дечки, се гледаме наредна прилика.